Кај е робата? Правев колач. Молим? Во рамките на Денови на македонската култура, вчера вечер во Брисел, во познатото уметничко кино Синема Галерис, беше прикажан филмот „Исцелител“ на режисерот Ѓорче Ставрески. Станува збор за уметничко кино сместено во историскиот комплекс Кралски галерии Свети Хуберт, познато по својата програма посветена на авторски, европски и независни филмови, како и по проекции кои честопати се проследени со разговори и средби со авторите. По проекцијата се одржа и сесија на прашања и одговори со актерот Благој Веселинов, кој ја толкува главната улога во филмот. Додека се спремавме, дојде еден човек, ми пристапи да ме поздрави и рече дека доколку не се симнев, немаше да ме препознае дека сум јас, така. Тој, значи, се промениле работите пред 10 години до сега. И мене ми значи секогаш, заради тоа што кога е филмот добар, луѓето остануваат со намера и со идеја да постават прашања кои што ќе ги, на некаков начин ќе им одговорат на нивната онаа емоција која што ја почувствувале, ќе добијат одговор плюс. Така што и денес се случи тоа, останаа сите кои што го гледаа филмот. Мислам дека ја барем можев да приметам дека постои емоција една која што од филмот која што уште тлееше во нив. Значи, Ѓорче си ја заврши својата работа и мислам дека си ја даде душата по прашање на тоа како сака да го заврши филмот и временски, стварно, мислам, е негово дете овој филм, го гледам, знам колку се измачи, мислам, го знам целиот процес на стварањето на „Исцелител“. Нормално не сум учествувал само у пишувањето на сценариото, но во подготовките на филмот и во сите тие предпродукциски работи учествував и знам колкава е посветеноста и не случајно е, не е случајност, не е инцидент, туку е сериозно сработено дело. Како најава на Деновите на македонска култура во Брисел, неодамна беше прикажан македонскиот игран филм „Диџеј Ахмед“ во организација на Европската асоцијација на директори на филмски агенции ЕФАД, во соработка со Министерството за култура и туризам и Агенцијата за филм на Македонија. Јас некако како да се сеќавам дека кога почнав да се занимавам со професијава, како да се снимаше малку повеќе од сега. Но секако мислам дека тие копродукции се и добре дојдени и потребни за да македонскиот филм стигне таму каде што треба да стигне. Имаме прекрасни успеси со македонски филмови, но мене лично ми фали поактивна продукција на македонски филмови. Некако имам чувство дека треба да се ранжираат филмови, да играат сите, секој да добие шанса да, знаете, затоа што еве ги 10 години поминале и ако вие не сте добиле шанса пред 10 години, денес немаше да бидам тука, немаше да зборуваме за ова. Мислам дека „Исцелител“ беше шанса која што сите ние кои што учествувавме во филмот ја искористивме максимално. „Исцелител“ е филм што низ автентичен авторски пристап спојува семејна драма, црна комедија и општествен коментар. Проекцијата е дел од програмата што има за цел да ја доближи современата македонска кинематографија до европската публика и да ја зацврсти културната размена преку филмската уметност.